Što je, babino, ne te bendisuva? Ništa si mi nasekirana? Ništa ni mi. Pavim u školu sa djecata. Neko te zakažao? Glupavi se. Не се децата глупави, туку се неинформирани. Мора да се разговара во училиште на овие теми. Мора да се знаат правата на децата, како да се заштитат, што е насилство, булинг. А што е тоа булинг? Булинг, баба, тие кога ќе те земат на пик затоа што не си како другите и ќе те закачаат и смеваат за тоа. Ево од завчера кружат некои фотки од мене на интернет и еве ме булираат додека јадеме. А знае да биди полошо. Чедо, еве, види колку се двоиме со баба Мира од другите, А нас баш ни беше гајле што мислат другите. Цел живот останавме другарки. И затоа ти немој да ми се секираш. Важно е ти да си бидеш своја. Бабо, може едно силфи да направиме со сликава? Може бе, бабино, ајде. Врсничкото насилство е секојдневна реалност. Училиштето мора да биде безбеден простор за сите деца, со сеопфатно сексуално образование до информирана и здрава младина.